Од трета година и запишана сум на профилот техничар за козметичка нега и убавина и сум задоволна од тоа што училиштето нуди добри услови за изведување на практична настава, каде што стекнуваме знаење за самиот самата струка. Јас сум Елена Велеска, сум ученик на втора вет од профилот фризер. Нашиот профил е фризер и е со 3 годишно трајање. Одржуваме практична настава во прва, втора и трета година. Практичната настава ни почнува во прва година, која што одржуваме еднаш во неделата, а во втора и трета година ја одржуваме два пати во неделата. Исто така сме дел од многу хуманитарни акции за великденските празници, осмомартовските празници, кои што одиме во домот за стари лица и кај децата со посебни потреби. Уживаме во времето поминато со нив, ги разубавуваме и нормално сакаме да ги видиме нивните лица насмејани и задоволни. Исто така сега се ближи празникот. Исто така сега се ближи Trash Fashion, кој што е дел од нашето училиште и сме многу деца во тоа. Ние сме задолжени за изработката на фризурите, козметичарите за изработка на, на шминката, а текстилната струка за изработка на облеката. Многу деца има кои што се модели од таа акција. Исто така имаме многу надворешна клиентела која што иди во нашиот фризерски салон, кој што се наоѓа во дворот на училиштето и е добро припремен за нашите потреби, кои што ги изведуваме во нив. Исто така и соработуваме со децата од училиштето, кои што идат да изработуваме фризури на нив и со нашите професори.